Голем е бројот на активности кои училиштата ги реализираат во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Соработката помеѓу партнер училиштата е мошне успешна, потврдуваат од велешките образовни институции. Учениците се дружат, а во исто време се запознаваат со јазикот, традицијата и останатите карактеристики на етничките заедници на кои припаѓаат. 27 јануари се прослави Денот на српската заедница во Република Македонија, Свети Сава. Со нашето партнер училиште од Куманово, Наце Бугјони, имавме повеќе активности. Вчерашниот квиз, исто така и одржавме дебата. Имаме организирана дебата која е заедно со албанците, како припадници на друга етничка припадност. Ние имаме исто организирано повеќе проекти, квизови и тоа многу добро влијае врз нас учениците, затоа што можеме да се дружиме со деца од друга етничка припадност, без разлика на која етничка припадност припаѓаме, ние сепак сме сите деца на оваа земја. Активностите во рамки на проектот се одвиваат континуирано во текот на целата учебна година. Во истиот покрај учениците се вклучени и наставниците. Сметаат дека на овој начин децата ги збогатуваат своите знаења на мошне креативен начин. Активностите се реализираат во, но и надвор од програмата предвидена за работа. Во салата на општина Велес, денеска велешките училишта презентираат дел од реализираните настани и постигнатите резултати. Воннаставните активности се активности во кои што ученици од различни наставни јазици и со различни етнички потекла, значи од различни етнички заедници, се дружат во рамки на работите на секција, мултикултурна работилница, спортски настани, што се најчесто од типот на игри без граници или штафетни игри, како ги велат, ги нарекуваат, меѓутоа исто така и од, нели, стандардните спортски активности од типот, нели, фудбалски натпревар, кошарка, одбојка. Имаме можност да покажеме дел од работите кои што во нашето училиште се сработени, согласно проектите на кои што сме аплицирале и сме ги добиле. Се прикажат активностите кои што ги изработиле децата од нашето училиште со ученици од други училишта. И секако ќе имаме можност да прикажеме дека со тоа не е завршена нашата активност, туку напротив, имаме уште проекти кои што се во фаза на реализација. Проектот за меѓуетничка интеграција во образованието се спроведува во соработка со општините. Градоначалникот Чадиев вели дека истиот е мошне значаен за правилниот развој и толеранција за различностите во општеството. Ние можеме само да, како локална администрација, да дадеме поддршка на ваквиот начин на пристапување и сериозноста кон водење на една институција која што е едно средно стручно училиште. И само да им дадеме поддршка, нели, и во општина Велес учествува во одредени сегменти со свои средства, меѓутоа и со се оноа што им треба за да се подготват едни вакви значајни проекти што ги добиваат училиштата. Проектот кој се реализира со поддршка на УСАИД го имплементираа повеќе од 400 училишта во целата земја.